Во основното училиште Коле Каневски Битола вчера, утрото беше најавен штрајк од претседателот на синдикатот од нашето училиште. Штрајкот започна во 7:30, од моја страна беше определена просторија во која ќе се штрајкува. Неколку колеги, определен број на колеги го прифатија штрајкот, штрајкуваа, но тоа не влијаеше на воспитно-образовниот процес, и течеше беспрекорно, да речем. И во 7:30 имавме исто така прием на првачиња, ги примивме првачињата и се понатаму се одеше во најдобар ред, како и вообичаено секогаш во нашето училиште. Во што се однесува до подрачните училишта, само имавме еден колега кој штрајкуваше во подрачното училиште Буково. Во другите останати подрачни училишта немавме колеги кои го поддржаа штрајкот, исто во централното имавме определен број, како што кажав, на колеги кои го поддржаа штрајкот. Штрајкот, значи, започна 7:30, првата смена, течеше втората смена, како што напоменав на почеток, не влијаеше нешто драстично во воспитно-образовниот процес во нашето училиште.